Со концерт на македонскиот брас квартет започна повеќедневната прослава на Павловден во Виница. Бендот кој функционира од 2013 година одржа концерт за паметење и на виничани им понуди вечер исполнета со прекрасна разновидна музика. На виничани им понудивме повеќе стилови на музика од претежно класична музика за вакво шве, од барокот, класицизмот, увертира од операта на Буко до Скот Джоплин. Македонскиот брас квартет има настапувано во Берово, Скопје, Прилеп, Кавадарци и Охрид, но во Виница настапуваат за прв пат. Јас сум доста воодушевен дека Виница сепак има добра публика. Сега за сега немаме настапување надвор од државата. Сите сме вработени во македонската опера и балет. И балет, така? Да. И така и функционираме. Така и функционираме, таму правиме проби и така. Прославата на Павловден Виница ја продолжува со вечерашниот џез концерт на Филип Динев Трио на платото пред Домот на културата Тошо Арсов. На истото место утре вечер ќе се одржи представа за деца, Театар на сенки.